Тежина, стомачна болка, желудечна киселина. Тие се вистински придружници на болеста гастритис. За домашни рецепти кои помагаат при оваа болест, имаме зборувано и претходно, но народната медицина е неисцрпна, па ви презентираме уште два кои ќе дадат позитивни резултати само за еден месец. Користете вода од ориз или уште позната како оризова вода. Оризот е природен извор на витамини и минерали, а неговите компоненти добро влијаат на состојбата на гастроинтестиналниот тракт. Во терапевтската исхрана за болести поврзани со дигестивниот систем, оризот е составен дел од секојдневната исхрана и оризовата супа во целина е неопходна при гастритис. Ќе помогне и сокот од морков. Многу приврзаници на традиционалната медицина користат свежо подготвен сок од моркови, за да ја намалат киселината во желудникот и да се ослободат од симптомите на гастритис. Докторка од Русија советува да се зема сокот од моркови наутро на празен стомак и навечер пред јадење. Процесот на лекување не е ограничен и може да трае колку што е потребно.